се сретнаа за да расправаат за ребалансот на буџетот за 2016 година на Битола и кога се отвара општинското кесе, можност преку амандмани да се издействуваат и пренаменат средства. СДСМ бараше пари за копанки. Затоа што ова представува амандманска расправа, така е најавив, ќе ве самалам да ме сослушате, бидејќи мое правило, моја обврска, моје задоволство, моја чест, на жал, е секоја година за креирањето на буџетот да зборувам за копанки и за секој ребаланс на буџет повторно да барам пари за копанки. Ова ви е вас последна шанса во овој состав на Совет да крените рака за поддржување на иницијативата за реконструкција на копанки. Знам дека ве боли дека 4 години ништо не направивте, но сакам да ме сослушате. Обштината на конкретно Советот, на сите барања кои што беа поставени дали од Сдруженија на граѓани и од физички лица планинари, во однос на деталните урбанистички планови и таа документација, Советот тврдам одговорно позитивно пристапи кон нивно решавање и се додека таа постапка не заврше докрај, не може да се планираат идни инфраструктурни активности, иако од интерес на сите нас, кои што живееме и работиме во овој град, е што побрзо да се изгради повторно планинарскиот дом Копанки. Опозицијата реагираше и за новиот оглас за вработување на лица во општина Битола. Уште еднаш и од оваа говорница, најостро реагираме на злоупотребата на застапеноста на етничките заедници во администрацијата, што ја прави општинската администрација со овај оглас. Ова представува уште едно сурово кршење на Уставот на Република Македонија. За СДСМ работните места треба да се врзани со квалитет, образование и компетентност. Иако знам дека ова, дека ќе спиновате целата оваа работа, која се коси со Уставот и надвор од законите на Република Македонија, сакам уште еднаш да потенцираме дека ние немаме ништо против работувањето. Но наша цел се реални, квалитетни и овде ке потенцирам правно издржани работување. Со цел да не се доведи валидноста правната издржана на огласот, како и вработувањата кои би призлегле од него, реагиравме навременно со пресконференција. Е сега, наместо да поправите грешката со вработувањата кои ќе призлезат од овај оглас, вие и денес продолжувате да манипулирате со луѓето кои што се имаат пријавено по овај оглас. Денеска разговараме за измени и дополнување на буџетот за 2016 година, а не разговараме за градоначалникот на општина Битола. Не разговараме за работи кои беа спомнати денеска тука, не разговараме за двојазичноста која сака да ја промовира некој во оваа држава. Не разговараме за соодветното вработување по национална основа во општина Битола и сегде на друго место. Тоа е тема за која може би ќе разговараме на некоја друга седница или евентуално кога опозицијата би дошла на власт, ќе ни понуди двоазичност, ќе ни понуди правично застапеност при вработувањето, ќе ни понуди може би и нови имиња во Република Македонија. Но тоа е нивни проблем. Јас денеска гледам тука презир, дрскост, жестокост, налутеност, опозиционерски настап, предизберно појавување на говорница, дури и театрално. Ова не е ребаланс. Ова не е измени и дополнување на буџетот за 2016 година. 56-та седница заврши со усвоени измени и дополнување на буџетот со гласовите на советниците од власта.